Во четири населени места во општина Боговиње поставени 2800 водомери. Поставувањето на мерните инструменти е дел од проектот Општински стратегии за климатски промени. Во општина Боговиње денес свечено беше одбележана успешната реализација на пилот проект набавка и монтирање на мерни инструменти водомери за четири населени места: Камењане, Долно Палчиште, Калник и Синичане. Ова е дел од поголем проект, проектот на УСАИД и Милио Контакт Македонија за општински стратегии за климатски промени, кој во партнерство со општина Боговиње започна да се спроведува од 2014 година. Со употребата на поставените 2800 водомери ќе се обезбеди одржливо управување со водните ресурси, како еден од најранливите сектори на климатските промени. Денеска сме овде за да промовираме успешно реализирање на проектот на кој што се спроведува од страна на Милио Контакт Македонија, финансиран од УСАИД. Исто така, тука денеска гости бевме заедно со американскиот амбасадор, за да видиме процесот, текот на проектот, каде што е предвидено да се доделат, тоест да се постават 2800 водомери на четири населени места во општина Боговиње. The USAID, the United States, started the municipal climate change project about 4 years ago. Го започнавме овој проект за климатски промени пред 4 години, да им помогнеме на општините. Овој проект се спроведува во 10 општини во Македонија. Им помагаме на општините како да менаџираат со водните ресурси подобро. Тука во Боговиње, како резултат на вашата работа со поддршка на УСАИД, не само што го подобривте водоснабдувањето, исто така осигуравте рационално и одржливо користење на водата за пиење. Дополнителна корист од оваа иницијатива е што како резултат на вашиот ангажман во овој проект сега ќе имате подобро разбирање за климатските промени и зголемена посветеност да работите заедно за прашања од заеднички интерес. Проектот беше од областа на зачувување на климатските промени и така работевме подолго време на овој проект, веќе траеше по 3-4 години. Најпрвин ние работевме на таков начин за да дојде до овој проект, ние превентивно имавме неколку средби, имавме стратегија, овај, спремена, така да денеска промовиравме таков проект и се надевам дека и вие бевте учесници и гледавте у што се работи. Значи, ќе имаме преку 2800 водомери за четири населени места во Боговиње, тоа е Синичане, Камењане, Палчиште и Калник, така да целта е да се контролира вода, да имаме вода за пиење, да имаме доволна и чиста вода за пиење. И нормално да се зачува и овој амбиентот. Општина Боговиње е една од првите која што во Македонија ја изработи стратегијата за справување со климатски промени со помош на Милио Контакт Македонија и програмата УСАИД. И веќе започнуваме, ова е втор пример на директно спроведување на таа стратегија. Значи, имаме еден документ кој што е жив, кој што се спроведува и кој што општината и граѓаните од Боговиње тоа го приметија. Минатата година имплементиравме првата мерка, тоа беше чистење на речните корита и каналите, кои што ќе ни помогнат во спречување и одбрана со понатамошни големи водни текови, односно големи врнежи, а оваа година ја имплементираме, веќе е во тек на имплементација поставувањето на водомери во 2800 домаќинства. Вакви или слични проекти на УСАИД се реализираат низ повеќе општини низ државата.